Добрите политики секогаш се поврзани со добри политичари. Луѓе со чувство, луѓе со визија. Луѓе кои што напорно работат за да ги исполнат целите кои што ги имаат поставено. Истакна премиерот Никола Груевски на отварањето на политичката академија, јакнење на капацитетите на младите и жените во политиката, која организира институтот Павел Шатев. Груевски вели во неговата партија ВМРО-ДПМНЕ во владата со која раководи нема предрасуди кон младите и жените. Младите и жените се секаде присутни. Нема предрасуди, нема стереотипи. Дали се работи за министер, за заменик министер, за директор, државен секретар, градоначалник, советник или пак за партиска функција, во прв ред се цени способноста и мотивираноста, а се друго потоа. Како доказ за тоа, Груевски го посочува напредокот на Македонија во спроведувањето на реформите во изминативе години и рангирањето на земјата во последниот извештај Doing Business. Како доказ дека можеме да се надпреваруваме и со најсилните во светот, ќе го земам во предвид последниот извештај на Doing Business на Светската банка. По овој извештај пред нецели 10 години, Македонија беше на 96-то место во светот, а денес сме на 12-то место во светот и на 6-то место во Европа, веднаш зад Англија и четирите скандинавски држави. Тоа е пример дека ако се сака и ако се работи напорно и континуирано, може да се постигне многу. Представникот на фондацијата Конрад Аденаур во Македонија Јоханес Рај пред учесниците на академијата истакна дека странците кои доаѓаат во Македонија треба да градат партнерски односи со своите домаќини, да градат мостови на доверба, не да седат во канцелари и оттаму да кажуваат што треба да се прави. Wirklich großer Erfolg ihres Landes, ihrer jungen Demokratie. Навистина е голем успех на вашата држава, на вашата млада демократија, што јас како странец смеам слободно да живеам. Смеам во присуство на премиерот, може да си го кажам мислењето, не може да ми попречи, можам што сакам да зборувам. А тоа е за мене голем успех и сакам срдечно да се заблагодарам. Тоа значи дека очигледно меѓусебно си веруваме. Академијата која се организира и со поддршка на фондацијата Едуардо Фрај од Холандија и републиканскиот институт од САД ќе трае до 3 ноември и на не учествуваат повеќе млади луѓе кои со помош на предавачи од повеќе земји ќе ги унапредуваат политичките вештини при носење на одлуки на локално ниво.